На 15-годишната Викторија Наставска од село Суводел, Демир Хисарсков, петокот попладне и се губи секаква трага. Родителите молат за помош, бараат повеќе информации од полицијата, но и од граѓаните. Апелираат да не си поигруваат со нивната родителска болка и да внимаваат што пишуваат на социјалните мрежи. Мајка ја испратила на училиште околу 12 часот. Вообичаено секој ден со другарките патувала со автобус од селото каде што живее до Битола, во средно медицинското училиште, каде што и последен пат била видена. Истиот ден во петокот незиниот професор се јавил на родителите да им ја соопшти веста дека нивната ќерка, која е одличен ученик, била видена во училиштето, но не присуствувала на часовите. Отогаш и се губи секаква трага, а родителите попладнато го пријавиле случајот и во полиција. Телевизија 24 стапи во контакт со родителите. Вознемирени од настанот велат дека не престануваат да ја бараат нивната ќерка, која била мирна, посветена сестра која се грижала за незиното 6-годишно братче, не излегувала, била амбициозна и немала расправи кои би ја потикнале самоволно да го напушти домот. Чупево го нема, значи не знам друго што да кажам, молам за помош, еве. Кој ќе ја види да ја забележи, да ме исконтактират, ама да не бидат тоа лажни информации, пошто гледам сега многу и на социјални мрежи се и се што се пишва, се кажува, вистински да ми помогнат, а не да го злоупотребува нешто. Оти стварно имаме голем проблем. Значи немам никаква трага, ништо немам, едноставно. 4 дена, 5, значи во една мала држава, да не можеш ниту еден трак да најдеш, не знам. Значи, не ми е јасно, не можам да сватам. Родителите во петокот попладне, после веста дека нивната ќерка не била на настава, случајот го пријавила во полициската станица во Демир Хисар. Ја информирала полицијата дека нивната ќерка излегла од дома и не се вратила. Во петокот на 2.11. во 17.25 часот во полициска станица во Демир Хисар, СН од село Суводол пријавила дека незината 15-годишна ќерка излегла истиот ден и не се вратила. Се преземаат мерки за пронаоѓање на лицето. Родителите кои неуморно и безпрестан трагаат по 15-годишната ќерка апелираат до граѓаните доколку имаат било каква информација која ќе им помогне да ја најдат исчезнатата Викторија, да споделат со нив или полицијата. Последен пат кога заминала од дома била облечена во бели патики, сини фармерки, сив дуксер. Дента кога излегла, не знаа дали случајно или намерно незиниот мобилен телефон го ставила дома. Незината мајка стравува и дека може би излажана од некого, затоа што била примерно дете како што посакува секој родител, а исклучува можноста Викторија самоволно да побегне од семејството, бидејќи како што вели таа се смета за современи родители кои ќе направат се за среќата на нивната ќерка. Очено чекаат убав глас, но ги плаши фактот што веќе 4 дена немаат никакви информации.